На чекор од статуата на слободата и многуто облакодери во Менхетен се наоѓа островот Говернорс, до кој се стигнува со брзо возење со траект, избегнувајќи го метежот во Њу Йорк. Место каде што во 1988 година американскиот претседател Роналд Реган се сретна со советскиот водач Михаил Горбачов. Овој остров сега е локација за уживање во утринска јога, возење велосипед и прекрасни вечери, но некои се тука за да работат. This is Evening. She has kind of a speckled face like a night sky, and that's Chad. Лео Фрамптон, градинар на островот, се грижи за овците. Животните се тука со мисија да ги отстранат несаканите инвазивни растенија. Без косилки и тримери, тие се единственото оружје против плевелот и нивниот ненаситен апетит. You can see this is what it looks like. Можете да видите како изгледа тревата што ја јаделе овците. Кога ќе стане вака, тие ќе го изедат секој лист. Така да, тие завршуваат многу работа. Марина Белоцерковскаја е градинарка. Нејзините родители дошле во Соединетите Американски Држави од Молдавија во 1990-тите години. Таа е родена во САД и пораснала тука и вели дека љубовта кон природата и градинарството ја добила од нејзините мајка и баби. Когда я была 9, я пошла на летом. Кога имав 9 години, отидов во Молдавија. Ја видов прабаба ми во село. Ми се допадна таму. Секоја година, додека овците чистат повеќе места од плевелот, локалните градини садат ливадски билки и треви таму. So these were last night's flowers. Овие се синоќешните цвеќиња, ова е домашен вид кромит. Ако засадите повеќе од ова, ќе добиете повеќе пеперутки кои во моментов се загрозени. Градинарите велат дека овците воопшто не прават никаков проблем, туку се среќни што го поминуваат времето на гозба со плевел.